кога останав бремена, близначна бременост, работата ми е стоечка, значи до сати сум на нозе буквално и имав проблем со вените. Морав да одам на болование со законот за ризична бременост, кој што во то време беше на владење. Немав 6 месеци работен однос, ама овој закон ме заштитуваше. Пошто докторите не земаја одговорност веќе на себе да ја да одам на работа. Одговорноста морав јас на мене да си ја сносам, ниту матичниот гинеколог, ниту клиничарот. И така отидов на болување. Сето тоа беше со комисија, првостепена. Мислам, све регуларно поминато. Ко дојде време за да почнам да земам пари, негде кај мај месец, отидовме во фондот и прашав зошто уште пари не ми се стигнати. Што ги очекував? Комисијата го потпиша болувањето, све беше тоа регуларно направено. Мислам, јас бев во таа ситуација во која што бев. Буквално, пред да одам на работа, секој втор ден цете ги правев, стомакот ми беше како пред порадување, фактички. И, значи, кога дојде време за наплата, зошто нема пари, па викат, не ви е вас дозволено да примате плата од фондот. Дозволено ви е осигурање, ама не боледување, ама не со плата. И јас им викам, зошто? Па затоа што немате 6 месеци работен стаж. Ама јас им викам, јас отидов со закон за ризична бременост, значи на боледување. Ама тој закон веќе не важит. Значи, во времето кога дошло време фактички за наплата, тој закон е стопиран и мене не ми плаќаа пари. Ако јас пред 4 месеци пред тоа веќе сум дома и сето тоа е подкрепено со закон кој што јас сачунав дека ќе ме заштитит. После се обратив и до Државниот инспекторат, значи инспекторот немаше што да направи. Некој ми рече дека не е во нивна надлежност, тоа само фондот му да го решит. Фондот викат, нема 6 месеци стаж. И како јас не разбрав таму, едните одат по еден правилник, другите одат по друг правилник. Фондов работат, значи строго, 6 месеци да имаш работен стаж. А од друга страна имат закон кој што ти вели, ако не си во можност, значи мора да на болување. Не можеш ти да одиш на ризик по твојот живот и живот на две деца, значи во тебе. Се обратив до Управен суд и една година веќе кај што имам аплицира, поднесено тужба и немам одговор. Значи, докаде обаче, ја уште си ја чекам правдата. Дали се прашвам и за мене имат правда? Мислам, јас не можев да продолжам на работа, не можев да одам по собствен ризик и по ризик на две деца што носев во мене. Морав да стопирам. И секој совесен родител би го направил тоа. Само што сметав дека овој закон ќе ме заштитит. Ама за жал, и ден денеска чекам, барем да ме известат од Управен суд дека ми е одбиена жалбата. А не да чекам и упорно чекам. Отко се радија дечињата, буквално тешка голгота, не можев да ги, не им стигаше, значи, доењето, мојата храна, морав да купувам вештачко млеко, што беше многу скапо. Рачунајте за едно дете и после пута две. Значи, фала им многу на добрите луѓе што тогаш се најдоа, иначе децата ќе ми остане буквално без храна. Со една плата и дома двајца инвалиди, свекор ми сега е и покоен пред 2 месеци, тој со ампутирана нога, свекарвата слепа, за нив посебна нега, двајцата хипертензичари, двајцата со инсулт, многу тешко. Многу тешко. Наместо на ваквите случаи како мене да се обрнет поче внимание, Боже мој, може да и некој закон нов да се создаде,
за ваквите ранливи, буквално семейства, ке шо имате инвалиди плюс и три дечиња, ние сме најобезправени. Не знам. Многу тешко. Значи, буквално на добрите луѓе и на... да немаш пари млеко да му купиш за децата. Буквално. Да. Плачат дома, па оди до аптека, па после пари, па ова, па она. Тешко. Мислам и сега, дори се разтряваш вон, кој ќе ми текне на тие моменти. Ама, ето, израсна ја. Многу се интелигентни, многу се снаодливи. Хвала на Господ. Некој па ќе се речам, важно е што тие преживеа и јас преживеав. Јас уште си ги имам вените проширени, тоа ќе ми остане за стално, ама битно, тие се добри. И за мене треба се некој лечење, па не знам, упатвет до кардиолошки. Докторката овде на трансфузија, да, уште тогаш ми рече, ако воопшто, значи, толку бе ризик, во ризик. Ако воопшто викат одлучат докториве да те породвет природно, обавезно да ме викнет. Значи, 3 сат, 2 сат са бајле, морам и ја да сум тука. Ама беше со операција, операцијата беше ризична, примав и крв. И така, и се надевав дека тие пари, тој фонд ќе ми ги дајат. Обаче беше да си ги примав тогаш месец за месец, да си имав храна за децата, да не одам, да не молям, ама... Добро, не е грешка молење, тој нушка човек и ќе се помоли во животот, важно ми ја прифатија молбата. Така, се снајдовме. Тешко, ама се снајдовме. Вашата приказна веќе се чувствувам излишно да ве прашам што за вас представува социјална правда. Ба. Социјална правда? Како ви ја доживувате? Па јас ја доживеав. Еве вака. Мислам дека постоит, ама за одредени луѓе. За одредени луѓе. За нас ние луѓе шо, ево, да се наречам, ајде, средна класа, ајде да не претервиме. Шо сега имам, значи, за леп. За нас немат социјална правда. Немат. Социјална правда. Кога би имало кај нас, мислам дека и државата би ни била на еден многу, многу повисок степен. Зашто и во тие социјални и ранливи групи имат интелигентни луѓе, што, например, во нив кога би се вложило, кога би биле заштитени, кога би можеле да го каже тоа што име да го каже, значи тие интелигентни луѓе, и државата би била многу погоре.